Заклучно со јули, 65 случаи на злоупотреба на лични податоци потврдуваат од МВР. Заклучно со месец јули, во Министерството за внатрешни работи се пријавени 65 случаи на злоупотреба на лични податоци, односно аплицирање и одобрување на брзи кредити со туѓа лична карта. За овие случаи до Основното јавно обвинителство поднесени се девет кривични пријави и 30 писмени известувања. Велат од МВР. Злоупотребите со брзите кредити до јули месец се за една четвртина поголеми во однос на цела година лани, кога за 12 месеци имало пријавено 43 случаи на измами. Ова потврдува дека ризикот од злоупотреби е сѐ поголем. Според анкетата на ИПИС, близу две третини од граѓаните велат дека државата треба дополнително да ги регулира условите и начините за земање на брзи кеш кредити. Собранието минатиот месец ги усвои измените на Законот за облигациски односи и на Законот за извршување, со што стави крај на должничкото ропство на граѓаните, кои често беа доведени во ситуација да плаќаат казнена камата, која го надминуваше и износот од главниот долг. Се прекинува праксата со која за кредит од 10.000 денари граѓаните досега враќаа и по 70.000 денари.